Младиот битолчанец Тодоровски Филип, кој повеќе пати беше гостин во нашата емисија, изминатиот период работеше турбо на својот најнов видеозапис. Вака, самиот спот е креиран од Гнастиница продукција, кое што е огромна чест да работам со дечки, да се феноменални и многу талентирани, искрено кажено. А, спотот е, јас сакав да биде малце различен и нешто необично како и сите артисти општо кои што почнат нешто да прават и на еден начин се трудат да бидат нешто различно и така натаму, но јас единствено сакав да имам повеќе приказни во едно точно на едно место. И на еден начин доаѓа до тоа како јас доаѓам во мојата зграда, легувам натре и ни сите станови се раскажува различен вид на љубов, некој кој што изгубиле, некој кој што ја добивате, некој кој дури спонтано се случува. Па и не мора да биде љубов која што е навистина како помеѓу машко и женско, може да биде братска љубов, пријателска љубов и сето тоа. Искрено не знам како да го пофалам спотот, поинаку единствено нешто што можам да кажам е дека треба да го гледат луѓето спотот, зашто мислам дека вреди и се надевам дека ќе му се допаде. Откаде инспирацијата за самата таква идеја, нели кажа дека повеќе приказни се во рамките на едно цело, така да го кажеме, музичко видео? Тука е интересното малце да дишеш, што јас сум еден огромен обожавател на Twilight Zone. Значи, да не биде спинати сите, не Twilight филмовите, Twilight Zone, старата серија таа е. И тоа даваше еден необичен, како да кажам, необичен фат кон филмовите и така натаму, кој што беше многу интересно, краевите беа тотема сосема неочекувани, а исто така и воведуваја повеќе приказни во приказни, филмсепшн. И оттам на еден начин ми дојде инспирацијата. А на крајо, не знам како дојде за спотот да изеди баш она сега моментално што е, мислам дека и Гнастиница продукција се задолжни за тоа, само се за кредитот, така да и тие значува што прават на еден начин. Така, дали ќе имаме официјална промоција на спотот? Искрено не. За овој спот не сакам да имам официјална промоција, не за нешто друго, туку имам многу планови сега моментално, кои што еден од нив е да се представам пред публиката во Полска, кој што наскоро ќе би поточно на 20-ти, од 20-ти па натаму ќе заминувам таму, па тоа се едни планови, па тоа имам нови песни за ваѓање, кои што се некои ќе бидат со македонски текст, некои ќе бидат со измешани. Огромен број на колаборации сега моментално се очекуваат, да не ги кажувам кој за не уништам изненадувањето. Со време ќе ги информираме нашите гледачи. Така. Што едноставно сум презафатен и спотот, искрено кажано, се трудам повеќе да се пренасочам кон публиката и кон фановите, отколку кон самиот спот. Ајде да ги информираме и нашите гледачи, ти малку спомнаме, меѓутоа да ја прошириме темата. Што Филип ќе прави во Полска? Така, во Полска јас ќе одам таму да настапувам со моја песна, со своји авторски песни, со моите оригинали, со албумот Хлоп на еден начин, а исто така и други песни кои што се уште ги оставив на неколку надпревари, кои што искрено кажано многу добро се покажаа. Три од нив добија на прво место, а другите беа на трето, четврто и така натаму се до тоа. Од сите тие настапи најповеќе сум задоволен од песната Aim Towards the Sky, која што е на еден начин автобиографска, можам да речам. И многу тешко е да се разбери од страна на слушател како навистина некој што сака да каже, но мислам дека со оваа песна навистина разбираат и знаат луѓето, тоест сочувствуваат со песната. Така, и на еден начин се пренесе себе си, нели, во самата песна, тоа е доста важно, мислам дека и слушателите ќе ја препознаат. Дали Филип, пошто нели веќе зборувавме повеќе пати, ти си креативна млада личност во секој случај, нонстоп твориш. Дали би соработувал со некој македонски изведувач? Со некој македонски изведувач? Искрено, најповеќе би ми било кеф да соработувам со луѓето кои што се моментално музичката естрада, како Тавитиан Брадерс, Владко Лозановски, Дарко Илиевски. Искрено ги имат во толку голем број, што има и невероватни музичари кои што сепак се оние традиционални, кои што навистина сакаш да соработуваш со нив и не можеш да дочекаш, а има исто така луѓе со кои што си велам, еј, ово со овој можам да направам нешто крај интересно, не, ако ме разбирате. На еден начин
толку се големи, но сега за сега би рекол дека на самиот врх се таму некаде Владко Занозски со Tavitian Brothers и Дамјан Печиновски, така. Ако ме слушнете. Песната е дел на веќе промовираниот албум Hope, промовиран во повеќе градови, а сега истата доби свое музичко видео.